Здраво на сите, јас сум Весна Мицајкова, јас сум авторот и главниот професор на Академијата за сметководство, која се спроведува преку Институтот Практикум, и го снимам ова видео за да ви дадам кратка презентација на оваа академија. Основна цел на Академијата е да ве оспособи да истапите како самостојни професионалци на пазарот на трудот, било преку вработување или самовработување. Кога велам самостојни професионалци, мислам на лица кои што располагаат со конкретни и вистински знаења и вештини за вршење на професијата и кои се уверени во своите професионални компетенции. Кога велам уверени, мислам на здрава самодоверба која што се базира на реални вредности и која што всушност е основен предуслов за професионална сатисфакција. Доколку веќе сте учеле сметководство во македонскиот образовен систем, немојте да очекувате презентација на сметководствената проблематика на начин на кој што сте навикнати. Оваа академија нема да ве учи да меморирате напамет парови конта со одредени шифри за евиденција на одреден економски настан или трансакција. Оваа академија ќе ве учи како да размислувате, ќе ве научи на суштината на сметководството и самите, врз основа на сопствено размислување, ќе можете да дојдете до одговорот на прашањето како одреден настан да биде прокнижен. На оваа академија нема да ве заморуваме со непотребни информации, ниту ќе читаме од презентациите фрагменти од некои веќе објавени учебници. Ние живееме во време на напредна технологија и навистина треба да се чувствуваме среќни бидејќи живееме во ова време. Бидејќи работата, особено во областа на сметководството, е значително олеснета. Меѓутоа, софистицираните софтвери за водење на сметководство, заедно со неефикасното образование, навистина создадоа голем број на сметководители, професионални сметководители, кои не знаат многу сметководство. Ние луѓето сме интелигентни суштества. Ние сме тие кои што ја создаваме таа вештачка интелигенција и таа вештачка интелигенција треба да работи за нас и да ни служи на нас. Не смееме да си дозволиме да не убедат дека е доволно да научиме да користиме некој софтвер, односно да внесуваме податоци во некој компјутерски софтвер за водење сметководство, како што е Pantheon, Zonal, не знам, QuickBooks и други. Повелете на Академијата за сметководство, тука ќе научите како да водите сметководство. Секако дека ќе научите како да користите и софтвер, меѓутоа ќе сфатите дека софтверот е само орудие за работа, а вистинското сметководство е нешто друго. А софтверите лесно се совладуваат врз основа на кориснички упатства. За сите останати детали во однос на Академијата и запишување, посетете ја нашата веб страница и погледнете ги подароците и попустите кои што ги имаме.